City, јас сум Ери Джиес и денес ќе играме Сплив Арена на Minecraft Macedonia. Ова е, мислам, нова Сплив Арена. Ставена е пред некој ден, не знам кога, ја не се. Не знам, ама гледам, многу интересно. И да ви ја покажам како е. Чекај, да влезат овие цивиливе. И почна. Значи, на ова игра имаше една лопата. И, например, е вака. Опа, и ја паднав прв. Ама, не се секирајте. Е, опа. Што ја работава со мене? Само мене ме путат цивили едни. Много интересна игра. Е, го раме. Значи, работата е да нема лак на серверот. Не паднам ја сам. Ајде бе цивил угнасен. Е, дој. Абе, што само мене бе? А, дека сум оунер, тоа е. Дека сум оунер. Ама гледам. Јако изиграно. Е, цивили едни. Каде бе, каде цивил угнасен. А, сеја, е, сеја ќе, сеја ќе видиш. Шо? Дај сеја тука. Много е добро играва, вреди да се игра. Кој се цака да ја пробава? Буирум на серверот. Имате многу забава. Многу цивили имате. Многу што замараат имате, имате се, то се понека, ајде, убутнеме, ајде се, ајде. Ајде, са здрави, са здрави, шо бе? Еее, ој цивило. Ле, сеаќе, сеаќе. Four players and remaining. Ај машина, бейбе. What the fuck? И... Цивилско нешто е многу лошо што... Изгуби. И ќе изиграм още една, зашто да не. Да видиме кој ќе победи. Дека има многу... Мене ми е втор пат ова што го пробам, затоа не знам... многу. За ова. Да го телепортнеме, овој сака да игра. Да видиме што прават овие цивилие. ТП. Ајде, ајде, цивил, ајде. Ајде, отиде. Сами од себе си. И сега да видиме овие двајца што ќе прават. А овој македонец гледам јаке. Научил работата. Така, по-добро. Без чет. Ајде бе, бутни го, ле. Ај, падна. Ево, падна. Чекай, кој победи? Ајде, уште една. Иначи... Дем се раздреш на моку. Значи, тројца. Ово е цивилот. Бе, от телепортнеме. Е,
И сега да почнем. Овъй, гледам, не знае. Split vote. Чекай сега, тук. Гледай се. Абе, чекай да го бутна овъй, гледам. Кай е? Fuck you! Fuck you! Ауф, shit! What the fuck? Среча има. Среча има. Се. What the fuck? Македонец еднаш. Ой. Македонец еднаш победи, ама се бидно не. Не, великде. Не се научи овој. Спамови овој цивил. Шо да му правиш овца коза, шо ето? Ај, овие два. Дай боже, дай боже, држите ми среќа. Држи ми среќа. Fuck you, бе! Драги ютубери, ова беше се за денес. Мислам, играта, денешната игра. Ако сакате да пробате, поведете на сервер от Minecraft Macedonia, IP ќе имате во description. До тогаш, поздрав!